Ние ќе бидеме гаранцијата во тоа владеење, без разлика дали физички ќе присуствуваме во истата или не. Ние ќе бидеме гаранцијата дека интересите на албанците во таа влада ќе бидат предвидени и ќе се реализираат истите. Повеќе ни се важни тематските прашања него тоа кој ќе биде министер или кој нема да биде министер. Јас не сум претседател, колку што знам, на господинот Зоран Заев. Јас сум претседател на Движењето за реформи, Демократска партија на Албанците. Ние никаква гаранција не сме потпишале што барал некој си претседател. И нема никогаш да потпишуваме гаранции кои некој ги бара. Нема да дозволиме никој да не забранит да размислуваме и да даваме предлози. Ништо не е спорно, тоа што се зборува со месеци дека мора да се чува унитарниот карактер на државата, тоа не се прави по протести, не се прави по улици, нега тоа се прави во собрание. Ако некој постигнува да собира двотретинско мнозинство, ќе го направи и во собрание истото.